Назад сме во студиото, почитувани гледачи, ова е емисија во живо. Наш гостин е лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. Господин Мицковски, во првиот дел говоревме околу состојбите во Македонија, но една од причините зашто барате предвремени избори се и преговорите со Бугарија, се што туку добивме информација и вие и јас додека траја рекламите дека се објавени детали од францускиот предлог за тргање на ветото кој го доставиле до Бугарија. Е сега лошата вест за нас е што во него се предвидува сите бугарски барања да бидат вклучени во таа така наречена преговарачка рамка. Еве, вие првично, кој е вашиот став околу овој предлог? Па јас не сум го видел, врз основа на ова што го читаме и врз основа на ова што, како кажавте вие, го добивме како информација. Ако е тоа така, тоа е шокантно, негативно и лошо. И за тоа зборува в цело време. Дека се предвидува да сите барања на Бугарија бидат дел од преговарачката рамка. Ова е нокаут за македонската дипломатија. Затоа што ако ова вака е, како што го читаме и како што добивме таа информација, тоа значи дека ние или ќе се асимилираме, тоест бугаризираме, или никогаш нема да бидеме дел од Европската унија. И ова е класичен нокаут за македонската дипломатија. За мене, во се уште поголем нокаут е лицемерната политика. Затоа што денеска покрај овој нокаут за македонската дипломатија, кој што го слушаме сега, слушам уште еден, би рекол, преседан. А тоа е да се оценува Македонија, земја кандидат, а при тоа да се излезе со позиција дека Украина заслужува кандидатски статус. Македонија беше, внимавајте добро, Македонија беше 99-та година добар домакин на стотици илјади НАТО војници овде. Имавме војна на нашата северна граница. И бегалци имавме. Никој тогаш на Македонија не е рече од утре сте земја членка на НАТО. Туку напротив, 2008 година повторно бевме оценувани да менуваме име, да менуваме устав и така натаму, за да еден ден бидеме земја членка на НАТО. Македонија имаше внатрешен конфликт. Никој тогаш не и кажа, е од утре сте земја кандидат за Европската унија. Чекавме до 2005 година. Работевме, исполнувавме реформи, болни, некои не ни се допаѓа, за да дојдеме до тој кандидатски статус. 22 години. 22 години. Седиме во чекалната, работиме и чекаме. Дури не сме ни на масата. Држави. Држави кои што воопшто во тоа време не ни можеа да сонуваат за Европска унија, не поминаа во чекалната, седна на масата и денеска се дел од Европската унија. Како јас на моите студенти, како на луѓето во Македонија, сега ќе ги презентирам европските вредности. Како ќе зборуваме еве за Европа? Сега денеска, кога ние денеска сме оценувани да прифатиме, ако е ова точно, ќе повторам, ако е ова точно, да, треба да ги видиме детали, треба да ги видиме деталите, но ако е ова точно, треба да прифатиме да се асимилираме и бугаризираме, односно да ги асимилираме нашите предци, нашите дедовци, нашите баби, ако сакаме да бидеме дел од Европската унија, или тоа за нас представува невозможна мисија. Додека денеска истите тие велат дека Украина заслужува кандидатски статус. Жалам за тоа што се случува во Украина. Жалам за тоа што се случува во Северодонецк, во Мариопул и така натаму и така натаму. Но жалам и тоа што се случува во мојата Македонија. Во Струмица, во Прилеп, во Битола, во Тетово, во Гостивар. Десетици автобуси полни денеска се одат со млади од држава затоа што некој нас 22 години не влече за нос. Добро, што значи ова дека ако дојде ова во собрание да се гласа, вие нема да го поддржите? Ако биде, да видиме прво што има во деталите, но ако биде во рамки на таа позиција... Нема што да разговарам за таква позиција. Какво прифаќање, какви бакрачи. Не зашто Бујар Османиов овде убедуваше дека историјата нема да биде... Затоа вела моја нокаут за македонската дипломатија. Нокаут. Мислите дека имале некако влијање? Ако ова така, повторно ќе кажам. Ако ова така. Добро, може некој ни ги ни прашал се. Тоа е француски предлог. Се. Може и тие ќе го отфрлат. Да видим. Што прави дипломатијата? Освен што троши народни пари и освен што полни авиони да се шетаат на грбот на народните пари по светов како придружба на министерот. Што прави нашата дипломатија? Ако они биле изненадени од ова?
Да, денес Кипендаровски имаше изјава дека не знаат каков е тој француски предлог. Ама што прават? Што за што ги плаќаме? Па тоа е ми работата. Оне председател на државата споделува ингеренции со владата во делот на меѓународната политика. Овој министер, што прават? Добро, и што е сега вашата позиција? Дека не, треба се откажеме од европската иднина додека тие не се не станат принципилни? Ако е ова предлога, да. Ако е ова предлога, да. Таква иднина не сакам. Не сакам да ме асимилират, нити мене, нити моите два сина. Ако има некаков договор во, да биде во рамки на таа резолуција што се донесе во Собранијето, или во која се почитува тие црвени линии? Тоа знаете што е? Ако е резолуцијата наша бело, ова е црно. Таква е разликата. Не е сиво и бело, или сиво и црно. Ова сега што го добиваме како информација, ако е така, повторно ќе кажам, ако е така, тоа е катастрофа. Затоа... Сличен беше португалски дипломат, таму требаше договорот да се следи во рамки на процесот за стабилизација и асоциација, сега е префрлено тоа во преговарачката рамка. Знаете колко е тоа различно? Различно е, да, дефинитивно. Много е различно. Много е различно. И тие истите нас не убедуваат дека билатерални договори не можат да бидат делот преговарачката рамка. Затоа што тоа ќе понатаму ќе предизвикало преседан. Како овие ќе бидат земја кандидат кога имаат војна и проблем на илјадници километри од својата граница? А ние исто ќе бидеме кандидат. Немаме таков проблем. НАТО земја членка сме. Немаме безбедностен проблем, немаме отворени нели прашања. Е, има и критериуми, има и политика и во прошувањето. Кога се подпишуваше договорот, тогаш на екзибиционистички начин, тој август, предупредувавме на дека ова ќе се случи. Тогаш сите не прогласува антиевропејци, проруси, не знам како, све не нарекува. Не, ние бевме само промакедонци. Знаевме дека дова ќе дојде. Што е спорно? Затоа договорот за добрососедство е алатката за ова. Алатката за ова е договор за добрососедство. Па и да немаше договор, че велеа нема договор, поради тоа ќе ве блокираме. Да, ама сега имаат алатка. Тогаш нема алатка. Тогаш ќе беа вокални. Сега имаат алатка во раце, подпишано наша страна. Ми тие не знаеш што е. Се согласиле? Тоа е прекршено. Тие викаат го прекршувате договорот, никој не кажува што е прекршено. Како не? Како не? Па еве денеска Захариева, поранешнава вице-премиерка на Бугарија и министерка за надворешни работи, кажува ако се тргне ветото, а не влезат бугарските барања во преговарачката рамка, тоа е лошо за македонците, немало да ја знаеме нашата историја. А под историја ќе ви речат, зошто во учебниците не сте смениле дека Гоце Делчев е бугарин, тука е се уште македонец, не го почитувате договорот за добрососедство. Зошто во учебниците не сте смениле дека Линденското востание е бугарско преображенско, тука сте уште дека е македонско, не го почитувате договорот, не може да идете понатаму. Ете тоа е. Ете тоа е. Јо, да видиме, Османи убедуваше дека тоа ќе го стават на комисијата како што е предвидено со договорот, сега ако нешто се промени во меѓувреме, договорот комисијата требаше да игра чистити работи. Тоа е шокантно и да се помисли дека е така. Еве јавни изјави имате на отворена сцена, јас ја ова не го инсинуирам, јавни изјави имате на отворена сцена. Додека не тапкаа по рамо овде, не се секирате, нема никаков проблем за јазикот, на мала врата се протна ако е повторно ќе кажам моја вистина. Да, останува вечерва да видиме. Бугарските барања во преговорите. Господин Мицкоски, ова може би изненадување, може би не. Се навестуваше, дури се насети во резолуцијата на Европската народна партија, на која и вие присуствувавте. Во неја практично беа прифатени бугарските позиции. Таму се обвинуваше Македонија дека не го почитува билатералниот договор со Бугарија и поради тоа е застојот и се повикуваше да се почитува историјата. Мојот став, предпоставувам, го слушнавте. Не, ваше го слушнам, на отворената седница на Конгресот. Очигледно, европските документ... лидери го прифатиле, ги прифатиле нивните позиции. Не. Тој документ е константа. Тој документ е константа и се повикува на извештајот од Европската комисија. Нема никаква врска тука со ова вие сега што кажувате. Но битен е ставот на ВМРО-ДПМНЕ, кој што јас го интерпретирав таму. И кој што најде на аплаузи од страна на делегатите на Конгресот. Добро, се не се вика таму дека тоа е мојот не беа постигнати опипливи резултати во однос на спроведувањето на билатералните договори со Бугарија. И тоа е заклучок, цитатот... и тоа е заклучок од првиот момент на сите извештаи на Европскиот совет откако сме ние блокирани од страна на Бугарија. Од 2019 година, ноември месец. Помирување со минатото се бара, помирување со минатото. Тоа е заклучок.
Тоа е тој заклучок. Добро, не е на линија на бугарските позиции. Јас ви кажувам, тоа е на линија на заклучоците од Европскиот Совет. Ако таму значи, тие се е на линија на бугарските позиции, тогаш тој заклучок таков. Но мојот став е ставот на ВМРО. Значи, полека бугарската дипломатија успеала да убеди Европа дека нивните позиции се исправни. Ако ова сето и резолуцијата на Европскиот парламент беше имаме ние вето. Затоа ви велам, ова денеска е дипломатски нокаут за нас. Вие се обидовте на некаков начин да му кажете дека треба да има некаква преформулација. Нема можност ние да кажуваме таму затоа што тие се, тие се повикуваат на став на Европскиот Совет кој што е пред неколку години донесен. И тоа нема никаква врска со работниот дел, нема никаква врска со ставот на ВМРО-ДПМ. Ставот на ВМРО-ДПМ го слушнавте од мене на самиот конгрес, на работниот дел од конгрес. Сите може да го слушнат, сите може да го видат, тоа е ставот на ВМРО-ДПМ. Ама ја таков став не сум слушнал од претходно Димитров и од Османи, јавно. Сега. Не сум слушнал јас таков став, нити од Маричич, нити од Заев, нити од Ковачевски. Немам слушнал тоа став. Добро, и тие велат никогаш нема да се загрозат идентитетските прашања. Ќе видиме дали нема. Како нема, па самото подпишување на договорот е резултат овој став, на тој договор за добро сусество. Пак ќе ви кажам, тој им дава право и алатка да вадат вакви заклучоци. Да не е тој договор, тогаш ќе имаме друга система. Но за жал поради тој договор не е... Што мислите? Тие што преговараа години наназад беа помалку искусни од Заев и Димитров што не го подпишува тој договор? Помалку се разбира од дипломатијата од Димитров и Заев што не го подпишува тој договор? Не. Туку знаевме дека до ова ќе дојде. Да, таму новината е комисијата. Мислите дека и тие немале лукративни понуди, хвалоспеви, потапнувања по рамо, убедување дека ќе бидат европски политичари, дека ќе бидат визионери, дека се храбри одлуки? Не. Знае ли тие и тие ги има листите? Сега реалност тој договор. Што да правиме со тој договор? Што би правиле вие, на пример? Што да правиме ние сега? Треба да седнеме и да се реорганизираме, да се поставиме, ако е точно, треба да видиме сега што е точно. Треба да седнеме веднаш, треба да се седне. Што Бугарија вика, Европска унија вика, договорете се со Бугарија. Веднаш треба да се седне, да се организира состанок на највисоко ниво, сите оние кои што се одговорни за меѓународната политика, треба да седнат и да, еве и ВМРО-ДПМ се нуди во тој случај, да дадеме соодветен одговор и конечно да ја поставиме нашата траекторија. Со сите овие предизвици кои што сега ќе бидат исправени пред нас. Ако, повторно ќе кажам, ако ова влезе во институционалната меморија на Европската Унија. И ако ова ни се повторува континуирано, затоа што имавме еден португалски предлог, кој што не беше ваков, самите ви рековте, сега имаме француски предлог, може би ќе дојде некој чешки предлог сега. И секогаш дојдат се полоши и полоши. Ние некакви предлози дојдеме, и се ние повторно треба да си го поставиме прашањето. Па, со што ова го заслуживме? Со што ова го заслуживме ние како мал народ, миролюбив народ овдека на Балканот, кој што 22 години седи во чекалната и ја чека својата шанса, а притоа направил многу работи за промоција на тие европски вредности. Многу работи направил и за мигрантската криза, и за кризата на северната граница, и во Втора светска војна и така натаму. Што сме направиле ние толку лошо за да ова ни го прават? Друго, за волја на вистината, и Пендаровски денеска имаше став, речиси идентичен со вашниот, дека би поддржале впишување на бугарите во Уставот, ако Европска Унија и Бугарија гарантираат дека тоа би било последното нивно барање. Имате некаква комуникација со Пендаровски барем, ако еве со Ковачевски немате? Не, немам ни со Пендаровски комуникација на тоа ниво, јас и он. На пониско ниво има комуникација со делот мојот кабинет и неговиот кабинет Луѓе, но ова кое што вие го кажувате, тој го кажа неколку недели откако јас првпат зборував на таа тема, на темата за гаранции, на темата за цврсти барани, но еве сега се гледа зошто од никој од владата, ни типак од кај нашиот источен сосед, не зборувал за гаранции, затоа што се подготвувало ова. Денеска што го добиваме како вест. Дека да практично... побарате, може би, лидерска средба веќе Пендаровски. Сега видите во каква ситуација сме гоце. Сега имаме ние реално помокен дипломатски противник, еве така да кажам, на масата од другата страна, бидејќи тие се таму каде што ние сакаме да бидеме.
помок е ни по број на жители и по пари, ако сакате да земете, и по бруто домашен производ. И тоа има веќе освоена територија. Ова за нив е освоена територија. И важен име сега за Украина исто. Молам? И важен име за Украина. Да, да. Тоа не е битно. Тоа е во геостратешка воена смисла. Сега јас зборувам во политичко-економска смисла, Европска унија ја гледаме. Сега, ако овој наш политички, дипломатски противник веќе освоил територија 100-0, ја не знам ние како ќе успееме да се вратиме. Тоа е како да играте фудбалски надпревар против не знам многу помок на селекција од вас, 85-та минута и вие губите 4-0 и сакате да победите. Тоа е невозможно. Но таму не доведоа. Затоа е виновен тој што е направил таа стратегија и тактика. Што мислеат тие? Што мислеат тие? Дека ќе одат, ќе се смееме, ќе се потапнуваме, братко, матко, ваму таму. Да, не поддржуваја на почеток. Да. Ама зашто земаат плата? Тие се, како да кажам, 2008 година, владата на Борисов вели дека нема отворени прашања со соседите која влага во Европската унија. Така? Влага во Европската унија и за да влезете, велите дека немате отворени прашања со соседите. Владата тогаш на ВМРО-ДПМНЕ на Груевски дава писмо дека немаме отворени прашања. Така, или се согласуваат. Кога влегуваме во НАТО, исто така немаат отворени прашања. Нели? Велат, нема отворени прашања. Како најна се случаа тие отворени прашања на масата? Од каде дојдат тие отворени прашања на масата? Сега вие ме прашувате, што ќе направите Христијан, ако губиме 4-0, 85-та минута, уште 5 минути си играат, како да победиме? Како да победиме? Ај како да победиме? Значи да се помириме со пораз? Не, туку во оваа утакмица, во оваа утакмица, во оваа полугодие, ова е резултатот. Треба да седнеме да направиме план за второто полувреме. Добро, дали ќе за реваншот сега која ќе дојдат кај нас, да победиме со 5-0, ако можеме да победиме. Треба да седнеме сега. Затоа ќе се вратам на почетокот од вашата емисија, затоа е премногу. Е затоа се потребни предвремени избори за да престанеме да губиме. Е затоа. Добро, ги споменав анкетите, таму точно дека мнозинството од луѓето не се задоволни од состојбите во државата и правецот во кој се движи, но нема мнозинство кое сака предвремени парламентарни избори. Еве последната на МЦМС беше дека 36% сметаат дека тоа е решение, а имаше значителен процент од 30% кој смета дека треба се формира некаква широка коалиција да се мобилизира сите капацитети што ги има ова наша држава и општество. Што ви говори тоа? Дали тоа за вас прифатлива опција? Значи 66% од граѓаните, нели 36, велат дека оваа влада не е опција. Така 30 велат широко е коалиција? Да, но не ви кажа 60 има избори. Ама да. Се ние се враќаме на граѓаните во социолошките мерења во принцип не сакаат избори. Во принцип не сакат избори, затоа ние велевме дајте луѓе да го измениме изборниот законник, да нема техничка влада, да се држиме до уставните рокови 45 до 60 дена, ДИК нека каже Државната изборна комисија колку е потребно да спроведе избори и да тераме така. Не сака. Не сака. Па нели сега ќе се формира некоја работна група да се измени изборниот законник, па зашто ќе разговара таа работна група? Ќе учествувате таму во таа работна група? Ние нашиот став сме го кажале и ќе одговорам и на тоа прашање, но да се вратам на претходното прашање со процентите, со анкетата на МЦМС и тезата дека луѓето сакаат или не сакаат избори. Но факт е дека 30% што сакаат широка коалиција и 36% што сакаат избори е две третини. Тие велат дека оваа влада не е опција, а останатите не знам викаат. Не викаат оваа влада треба да остане. Тоа е легитимно, тоа не значи дека треба да има избори, господине Мицкоски. Тоа и во Америка е така, за Бајден да се направи анкета, можеби 70% ќе речат дека е лош претседател. Се не значи дека ќе одговорен избор... политичар кој ќе ги добие овие бројки. Ја не сум предолго во политиката врвна. Но еве, разговарате со да се робува на со луѓе кои што се можеби од мене малку поискусни или повеќе поискусни во со овие бројки. Одговорен политичар вели доста е. Односно, да се вратам на слоганот, премногу е. Дајте да бараме чаре, да видиме што тоа, може да се спаси, да се спаси. Власта е на теза дека сега време на криза, дека има војна во близина, дека имаме многу проблеми. Најмалку што ни треба е избори да имаме. Добро, дека Гоце, вие се борите само да дојдете на власт. Не, Гоце. Еве, ја па една друга теза зашто, сега ке ви кажу. Зашто коалиција мене да не па се разговара. Мене па многу ми велат. Добро, Христијан, што си запнал избори по избори? Се гледаш дека не ги беа поседи за година, година и по секако ќе дојдат редовни избори.
За две, негде на пола. А дојде со техничка влада, некаде крајот на 2023-та, декември, јануари, ќе има техничка влада, почнува тој процес. Еве, ако гледаме така. Седете си, гледате неги била, ќе потонат уште подобри резултати. Но дали е тоа одговорно? Второ. Велат, кризата е ваму, кризата е таму. Која политика вие ја гледате и која стратегија за надминување или ублажување на оваа криза од страна на владата? Што превземате? Еве имавме една криза. Еве сега маржите ги ограничија. Маржите ги ограничија. Не, ако вчера... ја сведеме политиката на ниво на хумор и сатира, можеме и за тоа да помине ребалансот. Да зборуваме. Да. Но работата е сериозна. Дали вие гледате некаква реформа? Некаков процес кој што... Или некоја инвестиција, да речат, видете, во најава се 2 милиарди евра странски директни инвестиции. А вие, како опозиција, срам да ви... Е трета, дека ќе се прави трета зона економска, дека ќе дојде нови инвеститори. Да, вчера кој што најава. Никој жив не ги видел, но еве небитно. И да не речат, луѓе, вие сте наистина неразбрана опозиција, како не ви е срам, ќе предомислите стратешка инвестиција од 2 милиарди евра која што ќе обезбеди 5000 вработувања, извоз од не знам колку и така натаму во следниот период. И ние кажуваме во ред, господ од влада, во право сте. Еве ние во периодов ќе направиме чекор назад, ќе ја почекаме таа инвестиција, потпишете договор, имате реформа. Каква е реформата за пензенски систем, даночен, макроекономска, микроекономска? Еве кажете што ви е во пајплайн? Што ви е сега во процес на реализација? Ја тоа не го гледам. Ја да го видам тоа, ниту па некој друг го гледа, да видам дека имаат реформа, процесот тече, се развива, кризата е ублажена. Напротив, држава сме со највисока стапка на инфлација на Балканов. Нема повисок од нас. Ние сме највисоката. Еве Албанија е 6, нешто, ние сме 11, нешто. Па добро, ги зедов ја сега, податоците. Гледам дека има таква дебата со СДС, само се препукуваат ВМРО ДПМН, вашата партија од Сабајле, секој ден соопштени има. Некаде сме 10,5 за април, просекот не, на мај 8,1 просекот. И замислите ЕУ. Да. Која што? Бугарија, еве споменавте во регионот, Бугарија има поголем од нас, Руманија има поголема, има држави што имаат и поголема инфлација од нас. Не дека нема. За мај зборувам, вие зборувате за април, но па, слични се и во април да. Сме во просек повисоки од Европската унија и во сите држави во регионот. Добро, вие знаете дека тоа е пред се поради високите цени на енергенсите. Се, ние немаме ни нафта, немаме ни газ. Е, не е, што е, да така. Правиме? Е, не е така, затоа што некој на време не обезбедил за да ние имаме нафта и газ. Газот кај нас колко нема голема последица. Се потроши се, нема. Кај, колку да обезбедиме газ и нафта? Толку се така, набрзите. Не е така, господи. Ама еве се, и за горивата споменавте, баш ги извадов и тие податоци. Знаев дека ќе дојде тој муабет. Значи, слични се цените на горивата. Најефтини се во Србија, евро 60, а Хрватска, Бугарија, кај нас, Грција се над 2 евра поскапи се. Колка ви се просечните плати таму? Ама тоа не зависи од просечните плати, зависи од цените на берзите на горивото. Не, јас зборувам за стандардот. Инфлацијата е стандардот на граѓаните. Ама ние купуваме таа нафта од берзи, ја немаме, не ја произведуваме. Нафтата има начини како се купува. Еден од начините и тој, вие што го кажувате, и цената во малопродажба се определува врз основа на берзанската цена според регулаторна комисија. Но акцизата која што се зголемуваше не е берзанска. Акцизата е одлука на влада. Така ли е? Па треба да се полни буџетот нешто. Ете така, треба да се полни буџетот нешто. Буџетот се полни со помалку крадење, коца. Така се полни буџетот, а не на грбот на граѓаните, истите тие. Колку може со колку може да крадат, не може да крадат. Погледнете во ребалансот колку пари предвиделе за стоки и услуги. Рекордно. Највисоко ниво. 300-400 милиони, така нешто беше. Порано за 200-340 велевме лале расипничко трошење. Сега имаме 100 и кусур милиони повеќе. Ме разбирате што сакам да ви кажам? Ова е тоа процес. Тоа велите дека се тендери некои. За рабавки некои. Јас зборам за стоки, па најверојатно се тендери, не сигурно не е во четири очи, но јас зборувам за процес. Добро, се пофалија дека 200 милиони скратиле од непродуктивни. Кој што никој жив не ги видел. Скратиле, а стоки услуги пораснале. Никој жив не ги видел кај се скратиле. Но добро, еве има дебата во рамките на парламентот за ребалансот. Од таму тоа што можам да видам, буквално нема ништо. Нема ништо како аргумент од страна на власт. Но да се вратиме на процесот.
Ова е процес. Ова е процес. И вие, ако во тој процес седите во публика и чекате инерцијата да го несе, влагате во река и чекате сега како течението на реката да ве да ја носи без да пливате, без да бидете креативен, ќе ве мава од брегот, лево, десно, лево, десно и кој знае кај ќе завршите. Така беше со вакцините. Кога сите трча да бараат вакцини, ние чекавме некој друг да не ги донесе. И затоа последни се вакциниравме и затоа бевме најкатастрофални во справувањето со ковид пандемијата. Така ли беше? Така е. Така е и сега. Ако некој денеска влезеше во аранжман со Австрија, со Унгарија и да складира 400 милиони нормални метри кубни газ, сега летово, во Австрија или во Унгарија, небитно. Дали во Австрија или во Унгарија? Унгарија е негде најголемите резервари се некаде околу 4,5 милиарди нормални метри кубни, и нашите 400 милиони ќе бидат отприлика 10%. И истите тие да се ги искористиме зимоска за топлување, барем три пати помала цена ќе плакавме за тоа. Како ќе дојде тука ние? Немаме гасовод со... Не, тоа се вика своп. Тоа физички, тоа е исто како од три чаши вода, од три флаши да ставате вода во чаши и да речете довде е од едната, довде е од другата, довде е од третата. Тоа се вика своп. Вие таму некому му го продавате, а вас во Бугарија, пошто нема друга опција, некој друг ви продава. Луѓето што се занимаваат со таа работа знаат што зборам. Сега се прави таа работа. Сега се, ама нема кој ќе ги прими. Тие немаат, не познаваат луѓе, немаат знаење, треба да појдат. До вчера го критикуваат Орбан, се треба да му речат, дај да ни складираш 400 милиони нормални метри кубни, за да можеме зимоска која ќе дојде по 1500-1600 нормални метри кубни газот, долари или евра, да ги трошиме овие што сега ќе ги купиме за 450-500. Наместо да трошат стотици милиони на проект во Грција за когенеративна гасна централа, подобро во ПАКС нека закупеа 15% во нуклеарката, што е сериозен еквивалент. Чија е таа нуклеарка? Унгарска. Унгарска, да. Кимавме барем, за да не обестиме една рекбитола во секој момент, по цена, која што ќе биде многу, многу поевтина да ова, која што ние денес... Ве разбирам, дека требало да се преземе нешто плюс, освен тоа што се скапи енергетиците. Затоа ви зборувам, ова се процеси, вие треба да ги почнете тие преговори. Забележувам, Кајвас е на тенденција, мислам Кајвас како партија, мислам не лично, например, и со овие амандмани што ги имате за ребалансот, значи еве цело време обвинувате власта за инфлацијата, дека имаме неголема инфлација, дека поскапување. Од друга страна, барате да се намалат акцизите и даноците, со тоа да се намалат приходите во буџетот, да нема задолжувања, исто и за тоа обвинувате дека има рекордни задолжувања. Од друга страна, ветувате и ги прифаќате сите барања што се појавија во овој период за покачување на платите. Каде е тука економската логика? Од каде би се нашле пари ако нема задолжувања или ако нема акцизи и даноци? Владата е таа која што лицемерно се несува кон работниците со тоа што дава нереални ветувања и ги подкрева очекувањата. Не ние. Ние сме опозиција. Ние немаме алатки, инструменти, институции за да даваме. Владата е таа. Добро, владата е таа. Секој што ќе излезе да побара, вие викате го поддржуваме, прифаќаме и амандмани поднесувате. Видете. Или закон. Не. Тие што ќе излезат и што ќе побараат, добиле претходно ветување од владата. Не дошле кај нас да разговарат. Отишле кај владата, владата им рекла нема проблем, ќе добиете. Еден од најомилениот синдикален лидер така велеше, нели се сеќавате на 1 мај кога штрекуваше, одржа седница во владата, излезе од таму насмеан, одржа пресконференција со неколку министри, мислам дека беше Битики, она Тренчевска како се вика за да, дека има договор за 2800 линари. Епа дојде редов, нема договор. Нема договор. Тоа значи протестирате во 22-ти, ќе бидат во генерален штрајк. Не, тоа е небитно. Да. И ние велиме, луѓе, ние сме партија која што е народна, од народот, ако на вистина ви е намерата чесна, дојдете, еве ние ќе го поднесеме тој аманман место вас. Бидеќи не е спорно ако сака да го изгласат, ќе го изгласат и без вие да го поднесувате. Сами ќе си го поднесувате. Тоа е лицемерието, гоце. Тоа е лицемерието. Јас не дојдов со мене да држат пресконференција на 1 мај. Седна со Битики и со Тренчевска. Така е преземето на Јованка Тренчевска. За труд и социјала. Седна и тие, не беше тоа дамна, пред месец и половина. И сега, зошто сме ние виновни? Еве, ако ќе погледате амандманите на ВМРО ДПМН, еве, сега, да не гледам по телефонот, неколку стотици се.
ајде јас и вие да се обложиме дека ниту еден нема да прифатат. Или евентуално еден. Не сме ние до толку лоши луѓе да не, да не предложиме барем 10 еве добри амандмани. Еве, погледајте ги сите амандмани да, и кажете тоа, политичката култура е наша таква, тоа што еве, го добро, бюджетот, нека власта го, нека го така беше и ВМРО комисија. Нема, еве, точно, еве, дозволете ми сега ќе видам во телефона, точно ќе ви кажам бројката, за да не шпекулирам, сега ќе ви кажам. Баш координаторот ми пишуваше. 174 амандмани има во МРДПМН. Алијанса за албанците 28, СДСМ 2, ДУИ 0. ДУИ е задоволен од ребалансот. Нема ни еден амандман. И сада само рече се доволно, има само два. Е, јас ви гарантирам дека од овие 174 плюс 28 на Алијанса за албанците, политичката партија, повеќе од 200 се. Јас ви гарантирам дека бројот на евентуално прифатени нема да биде 1 до 2 повеќе. А не можеме ние 200 амандмани да дадеме и никој од тие да не чини. Еве, ајде разбирам, ово е за тоа што ги излажа луѓе од синдикатот, еве и да не го прифатат. Разбирам, во ред. Ама све друго год се да не чини. И после не, тоа, не чини, туку треба да има некаква економска логика, се ако се и после бара тоа, да се намалат даноците и акцизите, треба да се каже алтернатива за финансирање не, ама, на буџетот. Ама еве, тие пари треба да се трошат. Го тоа. Еве, да го тргнеме на страна, некој го одбија тоа. Јас зборувам за реални амандмани, за реални проекти. Еве, погледајте ги. Погледајте ги. Погледајте ги вие како медиум. Побарете ги, ќе ви ги дадат. Да ги прочитате и да видите дали има таму амандмани за проекти кои што се надвор од интересот на граѓаните. За мовче, да, верувам дека, за пат, да, за училиште, треба пари, тоа е на крајот на денот, што треба пари за амандманите. Да. За се треба пари да се обезбедат од некаде. Е па, како ние ќе кохабитација ќе имаме во држава? Како ние ќе седнеме на иста маса власт и опозиција? И да се разбереме за работите, ако никој нас ама буквално не не прашува во парламентот. Ние мораме да се браниме, ние мора да се бориме за нашето право. Парламентарното мнозинство не е со 90 пратеника, па ние сме незначителна бројка. Да, еве, месец дена трае веќе таа активна блокада, таа што најавивте нов пристап дека ќе биде нешто невидено. Што се случи во овој месец? Какви се ефектите не, тоа е процес, од тоа? Процес, е па еве ќе ви кажам, за повеќе од еден месец помина само еден закон. И тоа тој кој што ние го поддржавме, а тоа е законот за субвенции на земјоделците. А знаете зошто го поддржавме? Затоа што ги лажат луѓето. За тутунарите да земат субвенции. За земјоделците општо, да. И туту меѓу другото, да. И тутунарите. И не им се исплатени. Не им се исплатени. Но ние рековме, активната блокада е за се, а исклучок ќе бидат законите кои што ќе бидат за подобрување на стандардот на граѓаните. Оценивме дека ово е таков закон, дека треба да помине, треба да го поддржиме и го поддржуваме. Значи, се продолжите со таа стратегија? Апсолутно. И немаме намера да престанеме со таа стратегија. Затоа што фрустрацијата кај нас е голема. Ние другата страна не можеме да водиме нормален диалог, затоа што знаете за танго и кавга треба двајца. Да, Ковачевски не уваше дека ќе има средба со себе, нема, не сака воопшто да разговара за предвидени. Второ, го се Бујор Османи вика да се тргне тоа прашање од маса. Дали вие сте подготвени да го тргнете тоа прашање од маса за да седнете на маса? Не. Таков тип на уцени одамна заврши. И треба да сме многу внимателни со тоа што ќе тргаме, како ќе тргаме. Затоа што ќе дојде многу скоро време кога тие актери кои што сега се закануваат, можеби некои прашања на масата за нив лично ќе зависат. Затоа што таков тип на закани кај мене не праѓаат. Нити поминувале, нити ќе поминат. Не, работа е како да излеземе од Чорсокаков. Очигледно сме во Чорсокак. Ама, вие подадов, рака, не можете да ги натерате да прифатат предвремени избори. Тие не сакаат да разговарат со вас додека вие барате предвремени избори и сега во Чорсокак сме, нема никакво. Не, не сум го рекол јас тоа, сакам да бидеме прецизни. Јас понудив работни групи во неколку области, кои што цениме дека се акутни. Проблеми имаат. Ма тоа е во институционално действување, господине Мицковски. Какво е тоа решение? Што е тоа решение? Па, како... Сима министерства, сима институции, ама државата? Нека... Ама тие министерства, очигледно дека во моментов лошо се справуваат. Не се справуваат добро. Затоа и ви реалам. Сега има избори, ако вие победите, ќе формирате вие институции, тоа е тоа. Ама дали е тоа одговорно? Сега ние како опозиција да седиме и да чекаме државата да пропаѓа,
народот да се сиромаши. Има и ова политичка нестабилност не е добра за државата. Еве и германските инвеститори вчера во таа анкетата кажуваат дека еден од факторите за зошто сакаат да си одат тие 30% што сакаат да си одат е меѓу другото и поради политичката нестабилност во која живееме. Добро, тоа е ваше мислење. Сега да ви го кажам моето мислење. Власта е таа која што треба да се однесува одговорно и да води диалог со опозицијата, не обратно. Не обратно. Се ние не можеме вечно се да само да го третираме како палавото дете и секогаш да му опростуваме, а ВМРО е тој кој што е одговорниот, ВМРО е тој кој што секогаш треба да биде на ситуација, не. Власта е таа која што треба да биде. Тие разбраја вас дека вие го условувате диалогот со точката за предвремени избори. Тие го се разбираат тоа што сакаат да разбираат. Јас бев многу прецизен. На крајот од денот се седнува и се вели: Христијан, види. Сега преговарам во моментов, цела влада седиме, разговараме како да обезбедиме струја, газ, храна. Меѓу другото, три инвестиции имаме од неколку милиарди евра кои инвестираат. Сега е структурната реформа за пензискиот систем, за макроекономски реформи разговараме. Знај, сега не е време за избор. И ке ме убеди. Кречам, добро, Димитар, браво, одлично. Ние ќе направиме чекор назад да ги видиме тие реформи. Тоа го нема. Тоа го нема. Јас гледам како државата тоа не. Знаете што вика обичниот народ? Не германските инвеститори, обичниот народ, гласачот. Тоа е суверен. Плепсот е суверен на нас. Тие се тие кои што даваат и земаат. Вели, ова и се пообјективни се германците, поради тоа ги споменав. Нема пообјективен од македонскиот народ. Тој е многу чесен и е прецизен, шарп што вика. Многу е прецизен. Таква дијагноза знае да ти даде казну ако треба. Многу емотивни сме ние. Не е баш така. И многу рационални во моменти. Народот е тој кој што кажува. Се останато е фолклор. И се тој народ што вели. Видете, ВМРО си доби таму 50 на општини со опозицијата во Македонија, си има локална власт, овие во владава си тераат, ВМРО си молчи, овие си молчат, абе сите се исти. Не сме сите исти, како сме исти сите? И се ние треба да седиме и да живееме во епитетот сите се исти. Не сме сите исти. Не сме сите исти. Како може да сме сите исти? Тоа е неодговорно однесување. Ако седиме и молчиме и гледаме како државата пропаѓа, уживаме во делот од нашиот... Не сакат за разговарат за тоа. Што ќе правите се? Две години ќе зборуваме за проблемен избор? Ке пробаме вака, ке пробаме така, ке идеме на друг начин, ке се обидуваме. Па никој не, ја не очекувам инстант успеси. Тоа се што е инстант, па и не е добро. Ке се бориме, ке се бориме. Нема да престанеме. Јас ветив борба на локалните избори. Таа борба продолжува. И што ќе правите после овој митинг? Продолжуваме понатаму. Еве, почекайте до сабота на митингот. Некој активизам, како беше тоа, беше Велеогляв. Да, протестно лето ќе имаме. Ќе имаме протестно лето. Мораме ние, како Народна партија и како опозиција, кога гледаме дека државата ни тоне, да преземе све што е во наша мок, се разбира, демократски, затоа што современата демократија насилство не признава. Тоа да го расчистиме. 27 да не ни се повтори. Насилство современата демократија не признава. Демократски ќе си протестираме и ќе работиме и ќе се бориме. И паралелно таму каде што народот ни дал обврска, доверба, ќе ги реализираме тие проекти. И тоа е задачата на опозицијата. Добро, на крајот сме од интервјуто господин Мицковски. Овој период беше и пресудата Талер 2 за конфискација на седиштето на ВМРО-ДПМНЕ. Вие најавивте дека ќе се жалите во апелација. Што очекувате? Дали ќе го изгубите седиштето или... Па тоа е еден класичен политички случај против ВМРО-ДПМНЕ. Ако ме прашате зошто, зборувам... Секако ќе ме прашам, зошто мислите дека политички тие тврдат дека докажале дека тој договор е незаконски, дека е спротивен на законот за политички партии, законот за финансирање партии. Договор што го постигнала, па сега имаше судење, имаше процес. Нема, јас во тој сем политички тези, не, до душа се уште пресудата ја немаме добиено, но од тоа што го слушнав, освен политички тези, немам друго добиено како тврдат дека се докажало дека
договорот со фирмата е направен пред да биде објавен јавниот оглас. Дека партиските органи биле само параван за тоа што предходно го одлучиле тогашниот лидер и генерален секретар. Они поставуваат теза, Гоце, дека ВМРО ДПМНЕ и правното лице влегле во содружништво и правното лице му отстапува на ВМРО ДПМНЕ несразмерно голем процент од инвестицијата. Зошто? Затоа што тоа правно лице на тој начин исплакало провизии поради криминалните тендери кое што тоа правно лице во тоа време ги добивало од владата, предводена од ВМРО ДПМНЕ. Да, две години, 75% од приходите им биле од државни тендери. Е, сега, дали вие видовте еден доказ дека таа фирма добила криминални тендери од владата? Дали вие сте слушнале? Нема факт е дека 75% од приходите им биле од тендери, са никој не вика криминални, но дали, е, па, они викаат. Не е пречка тоа што биле. Ама они го се викаат криминални. Сега ве молам со слушајте ме да ви ја кажам тезата ако сакате да ја знаете, сега во интерес на јавност. Вие самите велите добро не биле можда сите криминални. Еве еден кажете ми. Кажете ми еден процес. Ниту еден да не. Дали е законски да се направи договор со компанија која има 75% од приходите од државни тендери? Ама каква врска има тоа? Еве третата на јавниот повик што се јавила имала 0%, па дала висок процент. Исто дала висок процент. Според вас нема ништо коруптивно во изградбата на ова зграда и се е дозволено, бидејќи тие тврдат дека партија прво не може е непрофитна организација, не може да се занимава со деловна активност. Ако сакате да ги сослушате аргументите да ви ги кажам. Ајде, да, апсолутно, да. Е, првата теза е дека работела на криминален начин таа компанија и добивала криминални тендери. Дали вие знаете еден таков случај, каде што оваа компанија е осудена со правосилна пресуда поради работење криминално и добиен криминален тендер? Ја не сум слушнал. Не само што нема правосилна, нема ни во прв степен, а бога ми нема ни во процес, нема ни обвинение за таа компанија. Како вие можете да тврдите дека се криминални тендери, криминални пари и така натаму за нешто што нема доказ? Втората теза, ако е криминално моето, ако е криминално ова на ВМРО ДПМНЕ, зошто не е криминално неговото? Зошто него е фирма господин Мицкоски, не е партија, за партија има посебен закон за финансирање, ние сме направиле облигација. Ако е криминална тезата дека на криминален начин е сето тоа направено, го конфискуваат моето, го конфискуваат вашето. Јас и вие сме направиле криминален договор. Да, но вие се компанија приватна, тие го граделе. За партиите постојат посебни закони, за тоа се партии, тие се непрофитни организации. Не, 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 не е така. Не е така и тука никој не зборува за профит. Тука зборуваме за содружниство, што е многу различно. Тоа е облигационен договор. Партијата добила некаков трето. Некаква добивка од тој договор. Од кај знаат дека е добила несразмерно? Па еве се гледаме зграда тукава. Ама од кај знаете колкава ќе биде зградата на правното лице кој ќе заврши и колку таа ќе чини? Можете вие да определите вредност на градба во тек? Од кај знаете вие колку ќе чини таа? Се знае колку квадрати, колку пари е квадрат. Се може да се направи пресметка, зашто да не? Е па, видете, тоа така, можеме да размислуваме ако седнеме и да разговараме јас и вие. Но ако зборуваме со правните аргументи, си има закон. И законот вели дека на градба во тек, без да има завршен извештај од надзор која ќе се заврши таа градба, без да има употребна дозвола, јас и вие не можеме да утврдиме градбата на објектот. Од каде да знаеме какови материјали ќе бидат вградени во таа градба и колку тие ќе чинат? Од каде ние можеме да знаеме инвеститорот со што ќе изгради таа зграда? Во случајот е спорно што вие не бевте како партија, да речам, никаква странка во случајот, а се одзема имот на партијата. Па еве, јас ви давам неколку примери. Потоа, вели, земиштето не, ама зградата да. Да, каква ќе биде таа конфискација? Сега ќе дојде некој со шмикшајмна ќе го исече делот од ВМРО ДПМНЕ, ќе оттовари на грб и ќе сигурно не се седиштето. То така ќе биде? Како го замислуваат тоа ни место? Се консултирате вие со некои правници? Можно ли е тоа воопшто да се изведе? Имаме цела правна комисија. Понатаму, ние не сме странка во процесот, како ВМРО ДПМНЕ. Ниту сме обвинети, ниту сме оштетени. Што е уште повеќе, правното лице, собственикот, вели дека не е оштетен. Вели дека нема економска штета од договорот. Не бара штета он. И ние сме само заинтересирана странка на која што не и беше
овозможено согласно ЗКП. Фактически само Груевски и Божиновски беа обвинети за злоупотреба на службена повод. Завршни зборови. И конечно, Гоце, имаме јасно, начелно правно мислење од Врховниот суд дека сите предмети кои што се отпочнати после важноста на Законот за специјалното јавно обвинителство, а се дел од тие постапки, се водат пред судот од неовластен тужител. Ова е 16 месеци предмет почнат по завршување на Законот за важноста на Законот за специјалното јавно обвинителство. Ова, дури во времето на Информбирото, не им се судело вака. На луѓето кои што во тоа време биле патриоти, биле дел од ВМРО и се сакале Македонија. Но ние ќе се бориме. Ке се бориме и пред апелација, ќе се бориме и пред Врховен суд, и пред Страсбур. Немаме намера ни милиметар да се повлечеме од овие партизирани, октруирани обвинители суди. И ова им беше голема грешка. И тоа го кажав на пресконференцијата, голема грешка направи. Добро, ви благодарам за ова интервју. Имав уште многу прашања, но истече времето. Сигурно ќе имаме некоја друга прилика. Ви благодарам на можноста. Ја користам оваа прилика уште еднашка во сабота да ги повикам граѓаните, сите оние кои што се незадоволни од работата на оваа влада, на ДУИ и СДСМ, да ни се придружат на овој протест под мотото премногу е. Да, ќе видиме како ќе биде протестот, ќе видиме и што е ова со францускиот предлог за кој разговаравме. Може би утре ќе имате и лидерска средба, ако е така како што изгледа. Благодарам уште еднаш, почитувани, вам ви благодарам што и ова вечер бевте со нас. Останете со Канал 5, со мене се гледаме следниот четврток. Довидување.